Првиот февруарски пазарен ден во Кочани донесе намалена понуда пред цена на градинарските производи. Млад кромит, лук, спањак, зелени салати и друг вид зеленчук се нудеа само на неколку тезги, и тоа по стандардни цени кои се движат помеѓу 10 и 30 денари. Таквата состојба беше причина да запрашаме неколку производители за тоа дали температурните шокови негативно се одразуваат врз зеленчукот и колку јануарските ниски температури негативно се одразиле врз нивната вегетација. Па не се лоши, благи се овие температури, баш са пријатни. Па имаме сега напреднуват, од пластеници откриваме, закриваме, налевјаме ги. Толку една седмица дашка ги наливме вода. Како беше кога беа температурите минус 17, минус 20? Па покриени, стојат, мируват. Ништо. Дали има некој штети или нема тоа? Нема, добри са, заштитени са. Убави стојат. Фолиското производство не е нешто на отворено, така? Целите се на ланските цени, нема ништо покачување, да. Секој сака домашно производство по-квалитетно. Лозарите и овоштарите се уште не излегле за да согледат и утврдат евентуални оштетувања кај насадите од екстремно ниските температури. Меѓутоа, освен мали оштетувања, особено кај помладите садници, посериозни последици од мрзевите не се очекуваат. Многу повеќе може да загрижува тоа што почетокот на февруари го карактеризираат невообичаено високи температури, кои може да ја потекнат вегетацијата и да ги разбудат растенијата, а подоцна некој мраз да ги пресече. Лани, на пример, променливите температури го уништија родот кај сиите, сливите и другите овошки.